785 карти беа продадени на хуманитарниот концерт „По патеките на Тоше“, кој во понеделникот се одржа во салата на гимназијата Љупчо Сантов. Собрани 78.450 денари, како што вети организаторот Тоше Илиев, денеска беа префрлени на трансакционата сметка на Методи Митев. Денес ги предадов парите во Тутунската банка на сметката на Методи Митев. Вкупно се продадоа 784 влезници, а во пари тоа е 78.450 денари. Оваа прилика би сакал да се заблагодарам на сите мои сограѓани кои помогнаа и оваа година успешно да го реализирам и да го заокружам, би рекол, оваа хуманитарна мисија. Еве, колку можевме, односно дониравме толку колку што можевме, јас и моите граѓани, а апелирам и понатаму да продолжи хуманата мисија за Методи Митев, да му помогнеме и уште еднаш, уште неколку пати да му подадеме рака, со што ќе го продолжиме неговиот живот, би рекол. Илиев е задоволен од хуманоста на Кочанчани и вели дека оваа година од концертот се собрани најмногу финансиски средства. Инаку ова е четврт хуманитарен концерт кој го организира Тоше Илиев, а целта е да им се помогне на нашите сограѓани кои имаат потреба од помош. Илиев додава дека во иднина ќе продолжи во организирање на хуманитарни концерти.